Вечерва во бекстејдж на Прва. Германски директор на фотографија и европска приказна. Бекстејдж во друштво на Филип Кирсамер. Со неговиот дечкобе, во Битола се бори за главната награда, ке му се насмевнели жирито. Гламур на Манаки. Беа ли доволно гламурозни гостите, па и домакините на ова 34-то издание на фестивалот? Колку е важен изгледот, а колку поени носи суштината? Стандард комбинација. Згодна девојка и скап автомобил. Македонката Драгана Спасовска со моментална адреса во Бугарија им помогна на телеграф, па им ги испра автомобилите. Викендов, Мојсовски, Вугринец, Станич и Манасков поделија најмногу автограми. Гужвата пред Сити Мол гаранција за дружба, а Бекстејдж, вечерва на Прва, гаранција за нова ексклузива. Не пропуштајте!